Во текот на вториот круг на изборите, кој Граѓанската асоциација Мост го набљудува со статични набљудувачи распоредени на 33% од избирачките места. Во текот на денот имавме четири пресконференции, а во периодот од 17 до 19 часот, според потврдените информации од нашите набљудувачи, го забележавме следното. На гласачко место 2659 во општина Кисела Вода, гласач го фотографирал гласачкото ливче, при што реагирал избирачкиот одбор и била повикана полиција. Гласачкото ливче било поништено, а гласањето било прекинато во период од 15 минути. Гласачко место 0506/1 во село Чегране, општина Гостивар, 13 гласачи не биле проверени со УВ ламба, осум гласачи не биле обележани со невидлив спреј, а биле забележани и четири случаи на семејно гласање. Според податоците од ПВТ програмата, одзивот на гласачите до 17 часот изнесува 38,8%, додека до 18 часот изнесува 42,7%. По оваа конференција Мост ќе одржи уште една пресконференција која што ќе биде дополнително закажана, на која ќе известиме за резултатите во што се однесува до одзивот и резултатите, односно распределбата на гласовите за кандидатите. Дали има прашања? Доколку